Стартуваме со наша тема почитувани. А денеска во емисијата ќе зборуваме за тоа колку странските инвестиции можат да заживеат економијата во Република Македонија или конкретно дали колку покрај од туризмот во Охридско-Струшкиот регион може да се живее и од овој сегмент, поточно дали овие странски компании, странски инвестиции кои што влегува во овој регион можат и да помогнат покрај тоа со вработување на млад кадар, со вработување воопшто на оние кои што во моментов се без работа, но и да помогнат со покрај тоа што ќе имаат големо производство, нели да го возможат поголем извоз и со тоа да го заживеат овој комплетно Охридско-Струшки регион. Но оваа тема, поточно тема странски инвестиции, денеска во емисијата наша тема ќе разговараме со советникот за странски инвестиции во владата на Република Македонија, Данче Николовски, мој денешен гостин. Добар ден, добро дојдовте во ОДБА телевизија. Добар ден и ви благодарам за поканата. Убава тема ни е предмел кој пред да седнеме во студио, во си поразговаравме токму на оваа тема, разменавме некои мислења, убави информации ни донесете во секој случај. Ќе ги пренесеме сега во целост, нели, за оние кои што гледаат оваа емисија. Но би сакала, нели, да го започнеме разговоров со она што ни е тука, да речам во дворот кај нас, во овој Охридско-Струшки регион. Две големи странски инвестиции веќе ги имаме, кои што веќе работат, отворија нови работни места, они што ги ветија веќе ги пополнеа, но имаме најави дека ќе примаат и се уште нови вработувања, значи ОДВ и Костал. Веќе и зона се прави токму таква, помеѓу Охрид и Струга, за да го зафати нели целиот регион, вклучувајќи дури и Дебрца, не само Охрид и Струга. Така да, ги имаме ли податоците сега конкретно за ОДВ, за Костал, колку вработувања имаат, што очекува? Дали го добиваме оно што го очекувавме и можеме ли нешто повеќе да добиеме? Се работи за две странски компании со потекло нивниот капитал од Германија, значи двете се германски компании, странски инвеститори од истиот сектор, се работи за инвеститори од автомобилскиот сектор и се едни од побитните добавувачи во автомобилската индустрија. Овие две компании, практично веќе двете започнати се со работа, двете веќе имаат направено одредени вработувања и одредени обуки на својот кадар. Започнам првенствено со ОДВ Електрик. Тоа е првата компанија која што ја започна својата градба на собствениот производен капацитет во технолошко-индустријската зона Охрид-Струга. Тоа е добро затоа што ќе повлече нели ќе повлече нога на нови други странски компании кои што ќе започнат исто така градбата. Компанијата ОДВ Електрик денеска вработува нешто повеќе од 220 луѓе, значи ја започна работата во браунфилд инвестиција во веќе постоечки објект и планот е нели паралелно додека се обавуваше нивното производство, се правеше и самата изградба на нивниот производствен капацитет во технолошката зона Охрид-Струга. Оваа изградба е веќе при крај, со тоа што бројот на вработување постепено ќе се проширува. Планирано е негде каде достигне бројка од околу 600 вработени, но со остварувањето, со завршувањето на изградбата на нивниот производствен капацитет на нивната фабрика во зоната, во тир зоната Охрид-Струга, таа бројка ќе се зголеми, заречи се дупло, значи ќе биде околу 1200 вработени. Со тоа и практично ќе се зголеми и обемот на нивната инвестиција би достигнала некаде 15 милиони евра. За разлика од нив, компанијата Костал, рековме нели се работи за исто така германска компанија од автомобилскиот сектор кои што произведуваат електронски пластични делови кои што исто така наоѓаат примена во при производството на автомобилите. Оваа компанија веќе има вработено негде кај 70 на луѓе и планот е таа бројка да достигне на 110. Специфично е за компанијата е тоа што веќе работи во напуштен објект на ЕМО. Значи веќе се во фаза на производство и веќе имаат и завршена обуката на дел од нивните вработени, односно првите 30 луѓе кадри кои што има аплицирано и кои што беа вработени веќе ја завршија нивната обука во Германија и во Ирска, каде што нели се наоѓаат нивните други производствени капацитети. Можам слободно да кажам дека Костел исто така планира да како втора фаза во нивната инвестиција да отвори свој производствен капацитет во технолошко-индустријската зона Охрид-Струга и со тоа би се искачила нивната бројка на вработени на околу 1100, а и целокупната нивна инвестиција би достигнала бројка од околу 30 милиони евра. Така. Значи, ОДВ и Костал, веќе кажавме, веќе работат со самиот старт и додека се гради објектите во технолошко-индустријската развена зона, значи има места каде што се работи, не се застанува со производството.
тоа значи дека имаат континуирано производство кој што ќе допринесе и да се зголеми извозот од земјава, нели? Се така? Разбира, токму така, значи овие се претежно извозни компании, како и сите странски инвестиции кои што доаѓаат се извозно ориентирани компании, целокупното производство кое што го остваруваат, кое што го прават во Република Македонија ќе оди за извоз, а тоа значи дека од година на година и од месец на месец постојано се зголемува извозот во Република Македонија. Можам само да кажеме на споредба дека месец јануари беше доста успешен статистички гледано, месец јануари споредено 2016 и 2017 веќе има 12% зголемување на извозот. Доколку пак погледнеме колку е учинокот на извозот на странските инвеститори од зоните, можеме да кажеме дека отприлика една третина од целокупниот извоз на Република Македонија отпаѓа на извозот од тир зоните. Што значи тоа е една голема бројка за почит и постојано се зголемува. Значи, бележиме едно темпо од година на година, постојано зголемување на извозот од Република Македонија. Можем да кажем дека ние постојано работиме на привлекување на нови инвеститори, се разбира. Тука сме за тоа, сме во контакт со нови компании, кои што се надевам, нели, оптимист сум дека до крајот на оваа година ќе видиме уште неколку нови звучни имиња од Европа, па и пошироко. Се уште преговараме, во различна фаза сме во преговори со различни компании, со некои сме во почетна фаза, со некои веќе и во завршна фаза. Но оно што е битно да се каже дека од моментот кога ќе ја донесат одлуката за инвестирање, тогаш ние ја објавуваме практично името на компанијата, која е компанијата, колкава инвестиција, во кој регион ќе инвестира. И од тој момент, додека таа компанија е оперативна, некаде би поминало 12, 16, па и до 18 месеци, се разбира, тој е период кога они треба да направат одредена инвестиција, да започнат со градбата на компанијата, така да не значи дека во моментот кога ние ја објавуваме инвестицијата и автоматски ќе почнат и вработувањата, односно и производството на самата компанија. Така, нели и политиката на владата е, но и договорот кој што го имате со овие и инвеститори, кога конкретно ќе се подпишат тие договори, тогаш да се обелоденат и имињата, но сепак оптимистичка е најавата дека сепак ќе има и нови странски инвестиции во текот на нова година. Вие во владата конкретно работите во тимови за привлекување на странски инвестиции. Сум имала можност да разговарам и со ваши колеги токму на ова прашање. Значи, отприлика и образложија како се работи, колку време е потребно да се убедат тие потенцијални инвеститори во земјава. Верувам дека патот за да се дојде до нив е помако трпен, значи треба доста образложување на она што го нуди Република Македонија, што тие би добиле, нормално е секој да има голем бенефит кога веќе би сакал да инвестира во една земја. Како да тие преговори, колку се тешки, колку се лесни, како ги пикирате, да речам, тие потенцијални инвеститори, на кој начин оди таа цела работа? Токму така, пред се да објаснам само на почеток, спомнавте дека работиме во тимови, па да објаснам, нели, како сме распоредени. Отприлика, нели, се работи ние како сектор за привлекување на странски инвеститори во канцеларијата на председателот на влада. Си имаме одредена територијална поделба, географска поделба пред се за привлекување на мали и средни предпријатија, но да не ги заборавиме тука исто така, битно да се спомнат сите оние кои што се инволвирани во процесот на привлекување. Тука се разбира самите министри за странски инвестиции со нивните тимови, дирекцијата технолошко индустријска развојна зона, нели, со директорот Виктор Мизо, агенцијата за странски инвестиции, со поголема бројка на промотори кои што се наоѓаат веќе во самите земји надвор од Македонија, кои што исто така се активно инволвирани. Значи, имаме една поголема бројка на луѓе кои што активно работат и на терен, но и дома практично, нели, со завршување на таа наша домашна работа, на истражување, нели, по земји како што сме територијално распоредени. Самиот процес на привлекување на странски инвеститори знае да биде доста тежок и доста долго време да помине додека од која сме започнале самите разговори со компанијата, додека и да се донесе таа одлука. Некогаш тоа знае да биде 6 месеци, но некогаш знае 3, 4 па и повеќе години да се преговара, се додека не се донесе финална одлука. Бидејќи многу често не е само Македонија единствената опција, ние сме на шорт листата, меѓутоа, знаете, нашите соседни земји исто така имаат една поволна бизнес клима со тоа што и они привлекуваат исто така странски инвеститори. Првенствено, ние се сретнуваме за прв пат со странските инвеститори, обично на странските, на интернационалните, големите сајми, дали се од автомобилски сектор или од IT технологија секторот, каде што ги имаме, ги обавуваме и првичните состаноци таму.
За подоцна, нели, ние ги покануваме да дојдат во Македонија за да ја проверат целата таа бизнес клима, да, која што веќе сме ми објаснили за што сме разговарале, но само да го видат сето тоа што е она што го нудиме во Македонија. И покрај нели тоа што имаме во Македонија со станоци, ние правиме на некој начин со станоци и со странските инвеститори кои што веќе инвестирале во Македонија, им дозволуваме, им оставаме време, они меѓусебно си направат состанок и да ја искажат реалната страна, односно нели нивната страна, они веќе инвестирале, да кажат од што се задоволни, може би од нешто не се задоволни, да не испадне дека ние самите си се фалиме, тука едноставно да оставиме и другите да не пофалат, затоа што доколку некој не е задоволен, ќе се замени одма. Меѓутоа имаме компании кои што се, еве речиси 10 години во Македонија, што е еден добар знак дека се апсолутно задоволни од тоа сето што Македонија го пружи од нашата бизнес клима. Така, значи кажавте дека доста се работи, значи макатрпно се работи, контакти постојани. Еве во моментов имаме конкретно во Охридско-Струшкиот регион на две компании од автомобилската индустрија, веќе кажавме. Како ги распоредувате потенцијалните инвеститори? Значи, дали тие бираат во која од тие технолошко-индустријски развојни зони сакаат да инвестираат или пак им помагате давајќи им совет во кој дел од Македонија треба или полесно ќе им биде или ги распоредувате или секаде да биде рамномерно распределена инвестицијата? Па во принцип тоа настанува самото одбирање каде да се позиционира компанијата, настанува на некој начин со взаемната комуникација и взаемното преговарање. Постојат повеќе фактори кои што влијаат на таа одлука и не секогаш ние можеме да влијаеме целосно на тоа каде да дојде компанијата. Бидејќи еве да напоменам само дел од нив, многу често зависи самата инфраструктура, зависи близината на аеродромите, така да не можеме да алоцираме таа компанија да биде многу далеко од аеродромот во Охрид, аеродромот во Скопје, затоа што можеби тие зависат од 24 часовна во рокот 24 часа да извршат добавување на одреден производ кој што го произведуваат или пак да го увезат производот како репроматериал. Достапноста на високообразовниот кадар исто така многу зависи. Не сите градови и региони во Македонија имаат ист потенцијал, односно нудат иста бројка на одреден кадар, кој што знаете, ете во токму во Охрид одеве и Костел се реши затоа што има доволно добар кадар што од демо, нели како луѓето кои што порано работеле, но имаме средно техничко училиште, имаме факултет исто така за информатичка технологија. Значи сите тие опции се ставаат на маса, се разгледуваат отворено, се преговара околу тоа за на крај да се донесе една одлука, нели првенствено во кој регион да биде, а подоцна и конкретно дали ќе биде во технолошка зона или па нели во некое место надвор од зоната како индустријска зона. Токму и таа причина ние имаме отворено повеќе технолошко индустријски развојни зони, вкупно 14 се моментално низ целата Македонија. И речиси во сите нив имаме барем по една инвестиција. Значи, наша цел е да направиме една дисперзија на сите компании, да не се фокусираме само на компании да бидат во Скопје или во Тетово или нели во Штип, каде што има повеќе компании. Меѓутоа гледаме што е можно повеќе да направиме една дисперзија за на секој граѓанин да му биде достапна работата, да може многу полесно да си најде работа нели во градот каде што живее, на место да патува или па да мора да се преселува, се со цел да најде подобра работа. Да напоменам исто додека сме на тема на технолошко индустријско развојните зони, дека во план се ќе се отвараат три нови технолошки зони. Тоа ќе биде Тетово, ќе биде Маврово, исто така Ростуше кој што ќе биде доста актуелна, нели се работи за во зона која што е во непосредна близина и Липково. Како што кажав, нели битни се инфраструктурата за привлекувањето на инвеститорите во сите овие зони и активно работиме нели на градење на нови автопати. Конкретно за Охрид интересно се спомена дека се гради Охрид Кичево, еден автопат кој што значително ќе го намали времето на транспорт од Охрид до Скопје нели и обратно, а со тоа нели се градат и експресни дополнителни патишта кои што ќе го овозможат полесно да биде транзитот. Така, инфраструктурата во секој случај се подобрува и тоа во голема мера се подобрува, но што беше многу неопходно. Нормално дека последниот збор, нели финалниот збор, ќе си го даде самиот инвеститор во која технолошко индустријска развојна зона, нели, ќе биде сместен. Кажавте дека можете да влијаете и влијаете онолку колку што можете, нели, за да биде рамномерно, тоа и се чувствува. Веќе и во Кичево има
Исто така голема инвестиција тука ни Кичево, значи многу блиско до Охрид, дури има и охридјани кои што и секојдневно патуваат, се до нај момент си се пронашле те токму во таа бранша и во таа сфера и токму поради тоа работа таму. Значи, кажавте уште две нови технолошки индустријски развени, три ги споменавте. Така да се надеваме дека многу странски инвестиции ќе влезат и во следниот период во Република Македонија, кажавме дека токму поради ова ќе се заживува нели и економијата. Но, она што беше некако и како критички од еден момент кажано, беше од македонските компании дека не ги има од дел од македонските компании дека не ги имаат истите услови за да можат да инвестираат и тие во технолошки индустријските развојни зони. Може ли ова малку да го образложиме? Зошто сметаа дека не ги имаат истите поволни услови? Значи, дали важат истите законотен или закон кога веќе се носи за сите исто? Може ли да го образложиме ова? Се разбира како што кажавте, нели законот е и за сите и важи за сите. Првично би сакал да образложам, нели, сепак ова е една поопширна полемика која што често ја среќивам јас како пример, пријатели нели ќе дојдат или ќе прашат зошто им давате поволности на странските инвеститори, а не им давате на македонските инвеститори, има одредена заблуда на некој начин. Првично да напоменам што е тоа странски инвеститор, да направам една разлика меѓу странски и македонски инвеститор, нели. Самото тоа кој ќе речеме странски инвеститор не се подразбира дека тие се како странски компании нешто чудно за нас, меѓутоа тие се македонски компании. Македонски компании со странски капитал. Самата компанија која ќе дојде во Македонија, таа треба да регистрира македонска компанија. Фирма во Македонија, така. Токму така, што значи дека ние разговараме за македонски компании и законот е за македонските компании. Капиталот на потекло е друга тема на разговор, се разбира. Што значи законот е ист како што напоменав и како што напоменавте вие и важи за сите подеднакво. Она што е битно да се напомене и би сакал нели да го разберат и самите граѓани, можеби бизнисмени кои што ја гледат вашата емисија, дека секој може да ги искористи поволности, секој бизнисмен може да ги искористи поволностите кои што се нудат во технолошко-индустријските развојни зони, со тоа што не треба едноставно да се затвори капацитетот кој што произведуваат моментално и да се префрли сето тоа во новата фабрика. Меѓутоа, тие треба да разработат еден добар бизнис план каде што ќе видиме производство на нови, слични и различни производи кои што можеби ќе бидат наменети за нов пазар, она што се произведувало до сега ќе се произведува од таа компанија, меѓутоа нешто ново треба да почне да се произведува и да се вработат дополнителни луѓе, а не да се префрлат стари работниците од едното место на другото. Можеби токму поради тоа настанува и самата заблуда дека за македонските компании не важат тие закони. Апсолутно не се согласувам, важат за сите исти и јас апелирам и нели ги охрабрувам сите кој што има спремно бизнис план да го искористат ова што го нуди тир зоната. Како што веќе го искористија две македонски компании, тоа се Тете Пласт и Хајтек кои што инвестираат во Скопје, во Бунарџи, во технолошката зона. И тие се за почит и за пофлова, затоа што заедно ќе вработат околу 500 работници. Се работи за две одделни инвестиции, едната 20 милиони евра, другата околу 30 милиони евра, и заедно едната 200, другата 300, заедно ќе вработат околу 500 работници, што е апсолутно доказ дека и македонските компании, односно компании со македонски капитал, може да ги искористат поволностите во тие зони. Ги препознале поволностите и се одлучија нели да вложат токму во тие технолошки индустријски развојни зони. Е сега, на наше големо задоволство во текот на изминатиот период или изминатава година добивме извештаи, тоа реномирани извештаи дека Македонија и тоа како напредува на полето за во економијата и во бизнисот. Даунинг бизнис, нели го имаме, потврдува дека Македонија стана атрактивна дестинација за странците, нели, за да инвестираат токму кај нас. Дали по упорноста и напорната работа кои што доведува до вакви резултати, ги имаме добијано овие вакви рангирања, кои што верувам дека покрај овие рангирања кои што ги добивме, ќе ни помогнат да ги придобиеме и останатите инвеститори. Нели сепак, тие бизнисмени ги гледаат овие извештаи, реномирани светски извештаи, при носењето на одлука каде би инвестирале. Значи, тоа високо наше место би требало да ни помогне во едниот период. Се разбира, како што ние си ја правиме нашата домашна работа на истражување пред да имаме состаноци, така и тие го прават истото, ги разгледуваат сите извештаи, не само на Светската банка, Doing Business Report-от, меѓутоа има и многу други извештаи, каде што Македонија високо се рангира на листата на светските економии, и тие си ги прават целосните истражувања, па дори и најмуваат одредни куќи кои што ги прават тие истражувања за нив, каде што може да видат кои се најповолните места за инвестирање во светот. Она што е битно да се каже дека овие работи, нели, репортот, извештајот на Doing Business за
за Македонија и рангирањето на Македонија. Не само тој имаше многу, нели така? Ги имаше во овој период. Така, го споменавме тоа. Бизнес репорт сме нели на 10-то место да, во целиот свет, а сме прво во југоисточна Европа. Што значи дека компании посебно надвор од Европа кои гледаат Европската унија, кои гледаат каде да инвестираат, првенствено они ги гледаат југоисточна Европа земјите. А ти кога си прв на тоа место, значи многу лесно можеш да бидеш веќе селектирано или пикирано место во каде ќе се. Значи едноставно можат самите инвеститори почесто можеби доаѓаат и сега и они во контакт со нас и бараат дополнителни информации за бизнес климата. И настанува еден обратен процес на место. Ние да одиме по нив, сега имаме случаи каде што и самите они доаѓаат по нас, доаѓаат, пробуваат да закажуваат состаноци со нас, доаѓаат на посета во Македонија, што е еден позитивен резултат за целокупното, за се она што е направено како реформа во изминати, веќе да кажам, декада, десетина години, со цел да се подобри таа бизнес клима во Македонија, која што е препознаена од Doing Business извештајот на Светската банка, но и од други куќи. Би ја извел тука IBM институтот, кој што исто така реномиран, каде што овој пат Македонија е рангирана на првото место по ново отворени работни места по глава на жител. Значи, ние сме прво две години поред веќе, јас се надам дека ќе го задржиме тој ранг подолго, бараме уште една година. Меѓутоа, зборот ми беше дека нели имаме и други институти кои што и други извештаи каде што Македонија рангираат доста високо на ниво на целиот свет. И сега рековме дека целта е постигнавме, значи не ние само да ги ловиме, туку и тие веќе се обраќаат конкретно кај вас во секторот, но не можам да не прашам како се одразува оваа политичка криза која што се преодлабочи во Република Македонија веќе 2,5 години како сме во некоси политичка криза. За жал во моментот сме на ова што сме. Дали колку се одразува на овие сегашните, нели кои што ги имаме веќе инвеститори странски, но и оние потенцијалните кои што можеби беа предносење на конечна одлука ке се инвестира или не, имали разочарување, имали откажување? Има ли размислување или барање подолг период да подразмислат? Па, да напомнам, дека имавме еден добар прогрес на неколку години успех во привлекувањето на странските инвестиции, кој што донесе едни добри резултати, так. Едно добро намалување на невработеността. Моментално сме на историски минимум на невработени, отприлика 23,4% од населението е невработено, што е голема бројка, не е нешто за што треба да се фалиме, меѓутоа самиот успех за да се спуштиме од околу 38% до 23,4% е еден огромен успех на кој што работевме макотрпно и на кој што уште напорно работиме за намалувањето на невработеността. Нормално странските инвестиции директно помогнаа во тоа со директното вработување на самите вработени, меѓутоа тука помогна и македонските компании кои што на некој начин како добавувачи на репроматериали за странските инвеститори извршија повторно нели зголемување на нивните капацитети за да испаднат на предизвикот на зголемената поборувачка за нивните производи и услуги и едноставно тие почнаа да вработуваат повеќе македонски граѓани, со тоа што индиректно влијае врз намалување на невработеността. А тоа се случува од самиот старт на кој ќе дојде странскиот инвеститор, кој ќе реши да инвестира во Македонија, од самиот старт тој треба да најми адвокат, сметководствено биро, треба да, нели, проектантска куќа да се проектира сето тоа што ќе огради. Градежна компанија, македонски компании се тие кои што ги градат овие сите фирми на странски инвеститори кои што ги гледаме околу нас. Тука имаме осигурителни компании, security, значи обезбедување на тој објект, кетеринг службата, логистики, шпедиции, сето тоа го прават македонски компании. И моментално имаме некоја си бројка поголема од 500 македонски компании кои што активно соработуваат со странските компании од тир зоните. Значи активно соработуваат се нивни добавувачи. Се вратив малце нели наназад со цел сакам да кажам дека она што се случува како политичка ситуација влијае негативно на сето ова, едноставно го успори сето тоа темпо на привлекување на странски инвестиции и се надам дека ќе се реши што поскоро, затоа што самата работа зависи од стабилноста на земјата. Сите компании кои гледаат каде да инвестираат, тие гледаат пред се да инвестираат во стабилна земја, во стабилно место. Се разбира и ние доколку сме инвеститори, ние би постапиле на ист начин. Немаме моментално компанија која што, е да кажеме, дошла инвестирала и си заминала поради кризата.
Но имаме компании кои што ги ставаат нивните проекти на стендбај, на кои што активно сме работеле, месеци и години сме вложиле во разговори, во преговори, едноставно ради кризата сето тоа е застанато, стопрено и се чека сето тоа да помине. Имаме компании кои што го сменили мислењето, првично мислеле во Македонија да инвестираат, но едноставно поради тоа што кризата веќе 2-2,5 години нели зафаќа Македонија, решиле да инвестираат во некои од нашите соседни земји и тоа е една изгубена шанса за да се вработат нови луѓе, за да се донесат нови технологии, кои што и текако се битни за нас, затоа што самите нови технологии не би постоеле тука доколку не ги донесат самите тие странски инвеститори. Не се тука само и технологиите, тука се и сите оние знаење и искуство кои што се акумулираат благодарение на тоа што се работи во високотехнолошки компании. Како што напоменав, еве Костал 30 луѓе веќе беа на обука во Германија и во Ирска. Таа е една од новите компании кои што ги праќаше нивните вработени во наобука во странство. А тие вработени нормално ќе донесат знаење, ќе донесат искуство, начини на менаџирање, ќе си ги совршат своите знаење и вештини, едноставно станува далеко по-конкурентни на пазарот на труд во Македонија за утре кој ќе сака да најдат по-добра работа, едноставно самите се по-конкурентни. И се надам дека кризата ќе заврши што по-скоро, едноставно да се вратиме на самиот пат, да се вратиме на процесот. Ние нормално активно сме се уште вклучени, да. Привлекуваме активно странски инвеститори, меѓутоа едноставно да ни се олесни нас работата, кризата би, со завршувањето на кризата би ни се олеснил нашиот пат во привлекувањето на странски инвеститори. Исто да напоменам само уште една работа, она што ние активно работиме покрај или еве привлекувањето на странски инвеститори, пробуваме да им помогнеме на веќе оние кои што инвестирале во Македонија, што побрзо го дојдат до оптимално ниво на нивните капацитети, да го исполнат нивниот бизнес план, што би значило дека дополнително ќе дојде до намалување на невработеността. Односно, една компанија која што моментално има 100 вработени, ако по бизнес планот таа требало да има 500 вработени, ние гледаме што побрзо да им овозможиме таа компанија да го исполни нивниот бизнес план, се намалува бројот на невработеноста со тоа, и ако немаме нели нови компании кои што ќе доаѓаат, кои што еве моментално и да немаме нова компанија која што ќе дојде, со остварувањето на нивните бизнес планови уште ќе се работи на намалување на невработеноста. А знаеме каде води тоа нели, намалување на невработеноста води кон подобар животен стандард, повисоки плати, она што сите нели го сакаме и што се стремиме во Република Македонија, нели стандардот се носи и пензии, повисоки пензии, се комплет е поврзано со намалувањето на невработеноста. Добро, не ви кажавте дека и покрај тоа што сите сме свесни и знаеме кон што се од ова политичка криза и како успорува, евте и од прва рака слушнавме дека се успорува она макотрпната работа која што имавте изминатиот период на убедување и на носење на странски инвеститори, да се надеваме дека истата криза што побрзо ќе се разреши, што побрзо ќе заврши и да се ги придобиеме оние кои што ете пикирале токму Македонија како место каде што сакаат да инвестираат, да вложат капитал и да вработат или да отворат нови работни места. Конкретно имаше најави за Охридско-Струшкиот регион дека ќе има нови инвестиции, затоа ќе почекаме нели во текот на оваа 2017 година да се обелоденат и имињата на тие компании, да се надеваме дека ќе бидат и во поголем број, така да со тоа ќе се намали знатно стапката на невработеност во Република Македонија и покрај тоа што покрај со странските инвестиции или владата надеше им ред други поволности за намалување на стапката. Токму така, значи, но сепак тие не ни се денеска предмет на разговор. Отприлика тоа беше се оно што отприлика сакавме нели да разговараме во оваа емисија, ги кажавме оние детали за странските инвестиции. Ние сме постојано во контакт со вас, со вашиот сектор, со делот каде што сте вие, имаме одлична соработка досега, навремено ги пренесуваме и известуваме за сите оние конкретни активности и проекти кои што ги материализирано или кои што ќе се реализираат во следниот период. Да се надеваме дека ќе продолжите со ваков интензитет да работите во иднина. Разбира, наша задачата. Така, благодарам на вистина што гостувавте во регионалната ОДВА телевизија, што не удостоивте, дојдовте да разговараме токму на оваа тема, така да се надевам дека ќе се видиме во некоја следна прилика со нови и убави информации да ни дојдете следниот пат. Ви благодарам и вас за поканата, ми беше чест да бидам ете за прв пат во вашето студио, во вашата емисија, се надевам ќе имаме исто така прилика и виднина. Ви благодарам на вистина. Почитувани, ова беше емисијата наша тема. Тема денеска, нели странските инвестиции, оно што го чувте, верувам дека ви беше интересно. Ви благодарам на вистина што не следевте и секако ви поканувам понатака да останете на регионалната ОДВА телевизија. Пријатно.